250 предмети од организиран криминал биле распределени рачно во Скопскиот кривичен суд во 2015-та, 16-та и 2017-та година, покажуваат документите до кои дојде топ тема на ваша страна. Овие документи се уште една потврда дека АКМИ системот бил заобиколуван и злоупотребуван од тогашните председатели на судот. Злоупотребите се потврдени и од истрагата која спроведе комисијата формирана од Министерството за правда, откако сомнежите беа нотирани и во извештајот на Прибе. Контролниците со кои располагаме се интерни документи во кои се заведува распределбата на предметите во Скопскиот кривичен суд. Според овие документи во 2015 година рачно се поделени 121 предмет од организиран криминал. Повеќето од нив се со решенија за притвор, а во еден од нив има дури 29 обвинети лица. Најмногу на рака се делело во март таа година, 20 предмети. А интересно е што во еден ден, 17 март, 5 предмети се рачно доделени на судии за постапување. Наредната, 2016 година, заобиколувањето, односно злоупотребата на АКМИ системот продолжува. 110 предмети ќе бидат распределени кај судечки судии рачно. Најмногу се во октомври, 17 предмети. Само на 5 октомври председателот на судот рачно ќе распредели 5 предмети. Минатата година оваа бројка нагло и рапидно опаѓа. Контролникот покажува дека лани само 19 предмети се распределени рачно. Од контролниците не може да се открие за кој случај станува збор, бидејќи сите се со архивски броеви. Но нашите извори тврдат дека соодветните судски или истражни органи можат лесно да утврдат за кој случај станува збор и кај кои судии биле распределени. Затоа е потребно само директен пристап до АКМИ системот. А според поставеноста, таков пристап има председателот на судот, Врховниот суд и секој член на судскиот совет. Податоците може да ги добие и апелацискиот суд, кој според хиерархиска надлежност ја контролира работата на основните судови. Но што тоа е направено? Јавното обвинителство соопшти дека е во тек предистражна постапка во која поради обемност на материјалот се ангажирани 20 обвинители, а во моментов се превземале дејства за утврдување на фактите. Председателот на судот, Иван Джолев, во својство на представник и уште неколку вработени како сведоци, биле повикани во обвинителството, каде дали изјави околу работењето со АКМИ системот. Джолев додаде и дека од обвинителството добил писмено барање со листа на документи кои треба да ги достави во рамките на предистражната постапка. Во судскиот совет пак е формирана посебна работна група, која треба да го разгледува извештајот објавен во декември на работната група на Министерството за правда. Докаде стигнала со работата информација нема, бидејќи председателот на Советот Караджовски не одговори на нашите пораки и прашања. Топ тема на ваша страна во февруари објави дека судскиот совет, Врховниот суд и Министерството за правда минатата година поранешниот веде председател на суд Стојан Черибарев ги информирал за рачната распределба на предмети. Тој писмено ги известил овие три институции за состојбата која затекнал во судот. Во дописот со кој располага топ тема на ваша страна, децидно е наведено дека предметите кои пристигале во кривичните совети не се распределувале кај судија преку АКМИ системот, туку преку посебен систем на заведување и на евиденција изработен пред повеќе години. При моето доаѓање во судот без автоматска распределба преку системот АКМИС, во работата биле доделувани предметите кои се работеле по стариот закон за кривична постапка, но тоа одговорниот службеник го правил по распоред и редослед на прием по римски бројки. Оваа пракса е напуштена на 3 јули 2017 година со примената на измените на распоредот што ги донесов. Истрагата која водеше печлена комисија именувана од Министерството за правда околу злоупотребите со АКМИ системот заврши во декември со штур извештај презентиран во јавноста во кој е потврдено дека предмети се делеле на рака, нешто што судскиот совет при своите контроли во кривичниот суд не успеал да го открие.